Македонија може да ја очекува вакцината против ковид на фармацевските компании Pfizer и BioNTech во почетокот на наредната година, во јануари или февруари. Министерот Филипче објаснува дека нашата земја ќе ја добие вакцината која светот очајно ја чека преку КОВАКС системот со кој имаме потпишано договор. Ние ги очекуваме преку КОВАКС механизмот. КОВАКС механизмот значи дека секој еден производител, а овие две компании се дел од тој механизам, како ќе ја добијат дозволата за употреба, таму ги даваат дозите и тие еднакво се распределуваат на сите земји кои што учествуваат во тој механизам. Секоја следна компанија која што влегува во тој механизам ги дава на располагање своите дози на вакцини. Ние го потпишавме договорот, владата даде согласност, обезбеден е буџет. Понуда за да ни достават вакцини од своите залихи Македонија добила и од Полска и од Грција, потврди министерот. Во меѓувреме, производството на вакцината на Pfizer и BioNTech веќе е ставено на брза лента. Белгија е производителот за европскиот пазар, а за американскиот се произведува во сојузната држава Мичиген. Американскиот Pfizer и германскиот BioNTech по прелиминарните анализи во рамките на третата фаза од испитувањето објавија дека нивниот кандидат за вакцина против коронавирусот има 90% ефикасност, што беше утврдено 7 дена по примањето на втората доза. The safety component is still reading out. We would like to get at least 60 days post second injection, two injections to immunize a patient. So a 60-day runtime and at least 6,000 of the volunteers in the study. We need a couple of more weeks to reach that milestone. Then we will have this interim safety readout. Вакцината сѐ уште чека зелено светло од здравствените власти за да може да ја дозволат употребата, но Pfizer велат дека со оглед на итноста со која се бара лекот за коронавирусот, одлучиле да ризикуваат и паралелно со испитувањето во третата фаза го почнале производството. За научниците, анализите се ограничени, бидејќи вакцината сѐ уште не ја примиле милиони луѓе. Поради тоа патот е долг, велат. Сепак нема сомнеж дека истата дава надеж дека ја намалува болеста. Pfizer и BioNTech планираат да испорачаат 1,3 милијарди дози во текот на наредната година. Европската комисија е во преговори со овие компании за договор за испорака на 300 милиони дози за земјите членки.